прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Рециклирање. Господинот Бик ѓубреџијата го собира ѓубрето. Рано наутро и господин Бик се труди да биде што потивок. Но господин Бик не знае баш како да биде тивок. Пепа и Џорџ се при крај со појадокот. Каква е таа врева? Тоа е господинот Бик, ѓубреџијата. Здраво, господине Бик. О, здраво на сите! Морам да одам, има многу ѓубре за собирање. Чао! Ха, пријатно! Господинот Бик ни ја испразни нашата канта за отпадоци. Одлично! Ајде да ги расчистиме работите од појадокот. Можеме ли да помогнеме, мамо? Да, можете. Ајде да го фрлиме празново шише во корпата за отпадоци. Пепа, застани. Молам. Шишињата не ги ставаме во корпата за отпадоци. Тие можат да се рециклираат. Што значи тоа? Сите оние работи кои не може веќе да се употребуваат ги фрламе во кантата за отпадоци на господинот Бик. Но сите работи кои може повторно да бидат употребени ги ставаме во кутиите за рециклирање. Црвените се за весници, сините се за лименки и зелените се за шишиња. Пепа, ти имаш шише. Во која кутија ќе оди шишето? Во зелената. Да. Ова е забавно. Сега му е редот на Џорџ. Можеш ли да најдеш весник за црвената кутија, Џорџ? Џорџ сака да го рециклира весникот на тато прасе. Хо, хо. Но сѐ уште не сум завршил со весникот, Џорџ. Можеш да го добиеш за една минута. А, во ред. Еве ти го, Џорџ. Весниците одат во црвената кутија, Џорџ. Сега кога имаме доволно работи, можеме да одиме во центарот за рециклирање. Ура! Да одиме! Мама прасе ги носи шишињата, Пепа лименките и Џорџ ги носи весниците. Сите ли сте подготвени? Да, тато прасе. Тогаш да одиме! Рециклирање, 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 рециклираме. Конзерви, шишиња, весници. Рециклирање, рециклирање, ќе рециклираме. Ова е центарот за рециклирање на госпоѓа Зајак. Стигнавме! Ура! Ура! Здраво! Здраво, госпоѓа Зајак! Дојдовте ли да рециклирате? Да, затоа! Одлично! Ајде, продолжи! Што прави госпоѓа Зајак? Рециклира стари, рѓосани автомобили. Вау! Кој ќе ми каже во која корпа одат шишињата? Во зелената! Така е. А конзервите одат во сината. Одлично, Пепа. Џорџ сака да ги рециклира весниците. Во ред, Џорџ. Ти можеш да ги рециклираш весниците. Така, ова е доволно рециклирање за еден ден. Да. Ајде да си одиме дома. Оу, а каде ни го снема автомобилот? Автомобилот на Пепа исчезна. Назад! Госпоѓата Зајак го рециклира автомобилот на Пепа. Застани! Тоа е нашиот автомобил. Молам, навистина? Да! Да! Нашиот автомобил не е стар и рѓосан. Ама сум смешна. Многу сакам да рециклирам. Да. И ние. Но исто така си го сакаме и нашиот автомобил. Да, и нашиот мал автомобил не сака нас. Нели?